Во Основното општинско училиште Јоаким Крчовски, Крива Паланка, веќе неколку месеци активно се спроведува проектот Моја мала Европа, во кој се вклучени уште пет образовни институции од европскиот континент. Истиот се реализира со финансиска помош од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност преку програмата Еразмус Плюс, а според одговорните проектот ќе обезбеди културна интеграција, продуктивна размена на искуства и знаења меѓу учениците и меѓу наставниот кадар од различни меридијани, но ќе поттикне и поголема способност за тимска работа во пријатна и пријателска средина, како и поголеми знаења за комуникациските технологии. Нашето училиште започна со реализација на проектот Мојата мала Европа од септември 2016 година и ќе трае 2 години, до септември 2018 година. Тоа е проект кој што е дел од програмата Еразмус Плюс, поддржана од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност од Скопје и е во соработка со уште пет училишта од Европа. Поточно, соработуваме со училишта од Шпанија, од Португалија, Литванија, Полска и Бугарија. Досега во рамки на проектот се реализирани неколку активности во кои активно се вклучиле основците од Јоаким Крчовски под менторство на нивните наставници. Започнавме со првата активност, изработка на лого за проектот, и имавме неколку изработки, од кои што избравме една која што беше најубава, победник во оваа активност, и потоа на ниво на проектот, сите земји учеснички имаа свое лого и потоа направивме избор од тие логоа и добивме едно кое што е официјално сега за нашиот проект, заеднички. Втората активност која што изработивме беше кратко видео за нашето училиште. Го представивме нашето училиште со помош на учениците од девето одделение. Исто така направивме и презентација за нашиот регион. Дел од наставниот кадар оствари посета на училиште во Полска и во Литванија, каде одблиску се запознале со образовните практики кои како позитивен пример може да ги пренесат и тука, а наскоро очекуваат посета на ученици и наставници од партнерските училишта во Крива Паланка. Досега остваривме две посети. Го посетивме основното училиште во Бидгош, Полска, каде што се запознавме со нивниот начин на предавање и на настава. Таму бевме присутни на часови по англиски, полски јазик, математика. Се запознавме со начинот на предавање на наставниците таму и разменивме свои искуства. Потоа сите тие искуства ги пренесовме и на колегите во нашето училиште. Исто така имавме и презентација за невродидактиката, која што е една нова гранка и која што има за цел да го подобри наставниот процес, односно да го направи часот малку порелаксиран и попријатен за учениците, за да можат подобро и повеќе да учат. Во месец март бевме во Шулеј, Литванија, каде што го посетивме основното училиште на нашите партнери од таму и исто така присуствувавме на часови, разменивме искуства, научивме многу за нивната традиција и култура и дел од проектот е и посета на нашето училиште, кое што ќе биде во месец мај, кога ќе дојдат сите учесници во овој проект во нашето училиште. Проектот ќе продолжи до септември 2018.